Брачен пар кој што се наоѓал во државен карантин во еден од хотелите во Маврово бил пренесен во болницата во Гостивар откако мажот добил симптоми на коронавирус. Директорот на болницата Јакуп Јакупи на состанокот на кризниот штаб во Гостивар информираше дека на двете лица им се врши тестирање, а резултатите се очекуваат во текот на утрешниот ден. Неделава во општата болница во Гостивар биле примени седум пациенти со симптоми слични на ковид-19, чии тестови излегле негативни на вирусот. Кризниот штаб ја оцени состојбата на подрачјето како сериозна, но стабилна. Од вкупно 50 тестирани луѓе, односно граѓани, констатирано е само кај една пациентка која веќе 14 дена знаеме дека е ковид позитивна, која што денеска се надеваме ќе си оди во домашни услови и во меѓувреме ги очекуваме резултатите од повторното тестирање, се надеваме да биде негативна. Надлежните повторно упатија барање до граѓаните да не излегуваат надвор без потреба, редовно да одржуваат хигиена и да ги почитуваат препораките за заштита. Исто така апелираа здруженијата и организациите да се вклучат во организираната распределба на хуманитарната помош за пакетите да стигнат до социјално загрозените на безбеден начин. Од тука пристапивме и кон обука на волонтерите кои ќе бидат на терен, која ќе се одржи утре, и користам оваа можност да ги поканам неформалните групи над се, но и хуманитарните организации да праќаат своји волонтери за да бидат обучени и заштитени во нивната работа. Жиросметката на општина Гостивар со одлука на владата е деблокирана и од општинскиот буџет ќе се издвојат 150.000 денари донација за хуманитарни активности на Гостиварскиот Црвен крст.